вечер и добре дојдовте на уште еден Пич Прич. Јас сум Ана, тоа е Румена, и некој време во 2016 година решивме се да се обидеме да го организираме Пич Прич во обид да ставиме акцент врз женската устна историја и да видиме на каков начин се толкувало минатото и се восприема сегашноста со помош на устното раскажување приказни. Оваа вечер прв пат Пич Прич го правиме во Драмски театар. Голем аплауз за овој прекрасен театар. Фала! Ова е мој најомилен театар, од дете доаѓам тука, овој го разви. Мојата љубов кон театарот се разви, впрочем, на ова место. Сме имале Пич Причови по други така драмски места и други театри, но еве прв пат сме во оваа сала и решивме овој пат да одиме и со драмска тема. Бевме инспирирани од Шекспир и од една од најпознатите негови драми, ќе речев Леди Макбет. И од познатиот монолог на Леди Макбет во кој што таа вели "Unsex me" или кажавме, го преведовме на македонски како "Располовиме". Па Ана, ако можеш малку нешто да ни кажеш околу тој концепт? Да, сега ќе се надоврзам на твојот лапсус Леди Макбет, дека представата е често позната, така е. Многу луѓе го прават тој лапсус, таа грешка. А инаку и јас живо се сеќавам на својата фасцинација како средношколка со Леди Макбет, затоа што едноставно во моето тогашно поимање на родовите улоги не може да сватам зошто некоја жена би сакала да се исполни со злоба, да се машкоса, во преводот на професор Драге Михайловски, за да може да изврши некое свирепо, грозоморно злосторство. И во секој случај, каква и да е Леди Макбет, се разликува и е најпосакувана улога, Шекспирова улога од страна на актерките. Затоа што, за разлика од останатите потипични негови ликови, од типот на Офелија, на Дездемона, па и на Јулија, кои што завршуваат мртви до крајот на представата, Леди Макбет е она што го воведува драмскиот конфликт и го иницира драмското дејство. Незината желба да биде главна, да биде мокина, ја води цела представа. И на крај таа завршува мртва до душа. И тоа неславно. Да, ама не толку брзо, да речеме. Кој знае уствари кој ќе видам, сите тука при крај умираат. Помалку време на сите има, да, ама за тоа друг пат. Ама бар, да, окей. Како и да е, еве, зборуваме за посакувани женски улоги, јас сакам малку да ве бомбардирам со статистика, бидејќи целта на Пич Прич чисто е така, да ги стави жените во улога на говорителки, да ги стави во окото на јавноста, што често се избегнува во уметностите, се избегнува во општеството. Еве, сакам малку да споделам, бидејќи вечерва не зборуваме само за театарската уметност, тука со нас се глумици кои што сите имаат учествувано, сите се глумици на филмското платно. Ќе кажам некои статистики во врска со женските улоги. Има едно интересно истражување за 2023 година, која што во однос на 100 најуспешни филмови на годината, 2023 година бележи историски пад во женските улоги на филмското платно. Според оваа студија, во 100 најуспешни филмови, само 28% од филмовите имаат протагонистки. Значи, 28% протагонистки. И само 35% од жените на платното имаат улоги со зборување. Значи, 65% се декорација од прилика. За украс. Така. Потоа имаме 77% од тие филмови имаат повеќе машки од женски улоги. И она што е исто многу интересно, со старењето се губи вредноста на жените и на женските улоги, па така по 30-тата стари моми, жените ги губат улогите, па се сведуваат на 33%. После 40 се разбира уште полошо, тоа се намалува на 15%, а најлошо е да си жена над 60, тогаш си само присутна во 7% од филмовите. Се разбира, тука со нас имаме вечерва и режисерка, само 14% од режисерите на тие филмови се жени. За театарот многу потешко се наоѓаат статистики, но еве најдовме за драмски театар и многу е интересна статистиката за драмски, а тоа е дека
од 1991 година до 2023 распределбата на улоги женски, тоест машки кон женски се 60% машки и 40 женски, што всушност и не е лошо. Ми се изненадави. Да, во нашето социјалистичко минато има доста области во кои што сме понапредни, или барем сме биле во одреден период понапредни, во однос на нели напредниот Запад. Меѓутоа има и други области во кои што традиционално сме за нигда. А една од нив е и таа располовеност, односно растргнатост на жената помеѓу така наречениот професионален и повторно така наречениот приватен живот. Затоа што жените се во многу полоша положба да се докажуваат на работното место, со тоа да добиваат и високи позиции, јавни позиции, секако да заработуваат и да бидат економски мокни. Затоа што и понатаму од нив традиционално се очекува да ги негуваат и да се грижат за останатите членови на семејството, понекогаш и роднини и пријатели. И исто така се очекува да обезбедат пријатно место за живење, односно да ги преземат најголем дел од врските за домот и дури кога ги немаат, тие ги организираат, што исто така е често неплатена работа. Понатаму, оние жени што ќе успеат да се докажат во професијата, ќе се наметнат и ќе имаат силен глас, многу често се пропратени со епитетот на болно амбициозни. И ќе цитирам сега една веќе покојна професорка од правниот факултет, која што велеше: болно амбициозна се користи само за жени. Кога маж сака да напредува, тој е амбициозен. Кога жена сака да напредува, тогаш е болно амбициозна. А болно амбициозна ни била или не знам, беше Леди Макбет. Вистински болно амбициозна. Да, значи амбицијата со болест секогаш се поврзува и па во таа смисла вечерва кај жените, точно. Имаме 6 болно амбициозни жени со нас на сцена. Наталија Теодосиева. Јасмина Василева. Јована Томич. Сања Арсовска. Жаклина Стевковска. И Верица Недеска. И па мислам дека со ова можеме да почнеме со вечерашните раскажувачки. Сакам само да напоменам нешто, дека малце ги рециклиравме. Голем дел од нив веќе имаат раскажувано за Пич Прич, меѓутоа не во Скопје. Верче има раскажувано во својот роден град Охрид. Сања има раскажувано во својот роден град Штип. Јасмина има раскажувано во својот роден град Битола. А Наталија има раскажувано на својот роден интернет како дека е Gen Z. Како Gen Z, да. Во пандемијата Наталија ни беше гостинка. Па ќе почнеме со Наталија Теодосиева вечерва. Ајде уште еден аплауз за нашата Наталија. Наталија ја знаеме како многу активна, многу наградувана актерка. Сите се всушност кога ќе земеме тоа, сите имаат добиено многу награди. Актерка која што работи во повеќе театри, се појавува на повеќе сцени во Скопје и во државата. Исто така сме ја гледале и на филмското платно, па Наталија повели вечерва да видиме што ќе ни раскажеш. Добар вечер. Јас вечерва Леди Макбет. Секогаш кога Макбет се поставува во театар мора да се случи некоја несреќа. Не беше страшно. Леди Макбет па е помала. Вака, јас вечерва решив да ви раскажам еден цел ден, затоа што го чувам одамна тој ден да го раскажам некому и сега е супер прилика да го раскажам пред волку многу луѓе. Имам многу трема, ќе ми простите за тоа, прва сум, секогаш е најтешко на тој што е прв. Сакам да ви раскажам за денот кога мене ми порасна брк. Црн, густ, убав брк. Тоа утро се разбудив. Имав прилично трема кога станав од спиење, бев возбудена затоа што вечерта требаше да играм представа. Проблемот беше затоа што имав покането на таа представа да дојде еден мој симпатија. Јас имам проблем со моите симпатии. Симпатија кој требаше да ми биде потенцијално дејт. Секогаш кога во публика има некој што ми се свиѓа, ја губам контрола врз себе. Особено ако има некој што имам некој неспоразум со него, некој конфликт или некој што има авторитет врз мене. Или некој што знае подобро од мене, да речеме. Најчесто тоа се мажи.
И решив дека тоа сабајле ќе го поминам најопуштено на цел свет, за да сепак ја надминам таа траума и да научам нешто ново во животот, односно да го надминам тоа дека не треба да ме биде страф од луѓето што ми се свиѓаат да играм пред нив представа. Станав, отидов у дневната, брат ми беше на гости, спиеше кај мене у дневна на тросет. Влагам у дневна кочан ладно. Го гледам шмрка, кашла, не му е добро. Викам, Драгане, шо ти е бе? Вика, нате климата нешто не ти работи цело ноќ, многу слабо дува, измрзнав, значи ќе се разболам. Викам, добро, мислам дека се филтрите. Најверојатно треба да ги сменеш филтрите. Викам, добро, ако можеш ти направи го тоа, пошто ја у клими не се разбирам, можам да ти сменам акумулатор на колата, ама до клими уште не сум стигнала. Добро, го гледам станува, си врви денот така, си вртка околу климата, се качува на столче, пипка, не може да свати што се дешава со климата, се мачи, мумла нешто денот си иде, ние мрзнеме дома. Викам, Драган, ја треба да ја поправам климата, нели? Па ако можеш, добро, викам тргни, се станувам, се качувам на столче, ја фаќам и отварам климата, отварам YouTube туторијал како треба да се исчисти клима. Ги наоѓам филтрите, ги вадам, ги чистам, ги дувам со фен, ги мирисам со алкохол, ги прскам, ги дезинфицирам, ги ставам внатре, ја затварам климата, ја уклучувам климата, дува. Све е кој што треба. Брат ми пресреќен ме гледа, јас стојам и го гледам и осеќам како наеднаш вака почува да ми расте вака него мовче овде. Нова мое женско нежно лице. Викам, добро, ја средивме работава. Се качувам у кола, возам на кај театар. И си имам разговор со себе си, како и секоја нормална глумица пред представа, викам, добро, нате, значи не треба сега да се стресуваш, што има врска која у публиката. Значи, представата 4 години ја играш више поред. Башка добра си у представата, дури си малце смешна, интересна си, таму едно време се облачеш се, среќа. Имаш тело, згодничка си, не е страшно. Таму при крај више и почнеш да плачеш, значи пиц-пец. Фул комплет, значи нема шанси да му промакнам на никој. Супер, влагам у театар, сам уверена. Идам по ходници, слушам само еден глас позади мене ми вика, лепотице, вечер ќе те гледам. Го слушам гласот и не знам од кај ми е познат, само знам дека ме лазат морници. Се вртам и го гледам бившиот директор на тој театар, кој пред многу години, кога уште бев девојче, кога почнував да играм у театар, ми имаше дадено една изјава која беше Куклебе, па ја да знаев дека ти си ги соблакаш цицките у представата, не може никош да ја тргнем од репертоар, бе. Ке те гледав секоја вечер. Го погледнав, ми се смрзна крвта, си реков супер, уште еден навијач у публика. И си продолжив по ходникот. Реков, тоа е. Стисни заби и представата е твоја. Почнува представата иде супер, пејам на почетокот до представа, значи уште една моја вештина, која треба да ја покажам пред симпатијата и идниот дейт. Почнува представата, не можам да се фокусирам. Цело време мислам или на овој дейтов, што не знам што ќе сака после мене вечер, после представата, и на овој со цицките. Не можам да се фокусирам. Почнувам да играм, грешам текст и упаѓам на колеги у муабет, заборавам да станам. Едно време доаѓа една сцена, кај што е доста емотивна и тешка за мене. Почувам да играм сцената продолжува, тече добро, се е во ред, се викам, нате, тука си, супер е. Кревам поглед, и гледам у втори ред, седи уште еден симпатија. Колега глумец, кој е доста критичен, би рекла, и пред некое време ми имаше дадено изјава као, вие жените глумици ич не бива вас за комедија, бе. И го осетив како авторитет. А до него седеше и жена му. Ми беше симпатија, но да ние знаете краш која имаш на некој глумец, не дека... Не. Еве, мора да се правдам. Добро, го видов, реков, супер, одлично. Ја у животот стварно многу малци симпатии сум имала. Од тие деца бев, јас немав симпатии сега. Имав, да речеме, вкупно у животот сум имала 8 симпатии. Од тие 8, двајца се тука вечерва на представа. Дури кога бев дете, у основно, се сеќам школските, кога ќе завршевме со школа, брза да идат у трговскиот на кафе, за да си ги манијачат симпатиите, а јас си одев дома брзав, додека немаше никој дома за да си играм Лара Крофт, и со куинските ножеви на мајка ми, татко ми од Германија што ги имаше донесено, да убивам замислени мажи околу мене. И ги забодував ножевите у касите од вратите, и после лажев мајка ми дека мачките ги гребеле вратите.
Продолжува представата. Не можам да престанам да мислам на овој директоров. Цело време мислам што мисли. И сигурна сум дека тој не ме гледа мене, не ме гледа фацата или нозете или ја како глумам, и гледа моите две цицки како скокаат вака на сцена и нешто дрдор, од сега го не го интересира што зборам. Овој Дейтов не знам што ќе сака, овој дали јас сум добра глумица или не, катастрофа. Доаѓа едно време и си викам стој надале. Има тука една пауза во представата, една промена. Таа промена сите глумци се собираме на едно место, малку се затишуваат рефлекторите и ние се совлакаме. Си викам топ. Значи ти сега ќе се соблечеш како што треба да се соблечеш. Значи сензуално, женствено, грбче малце ќе покажеш, газе малце ќе покажеш. Значи се ќе забрава тоа што си правила претходно, ништо нема да ги интересира. Овај со цицките секој ќе мисли само о цицките цело време. Доаѓа, завршува сцената, доаѓа промената, се повлекуваме ние сите, баш на оваа сцена се случува тоа, се повлекуваме тука, до сценографијата, јас свртена со грб, пошто веќе јас имам и кореографија во главата, како тоа ќе изгледа. Као ја ќе се соблечам, за да нели ги освојам, да забраат ја што сум правила претходно. И се вртам. Сања ми ја секојаш поддршка, by the way. Совлакам тап, фустанот го фрлам, драматично го закачувам на сценографијата, газето тука, малце прчлисто, прслук, чипкаст, се гледа. И викам, нате сеава как ќе направиш, додека си со грб, ќе ја земеш сукњата што треба да облечеш и полека додека ја облачеш, ќе се завртеш на кај публиката да бидат лика и прилика да видат што се дешава тука. Тој го правам. И како се вртам на кај публика со сукњата, кондурата од ми се заглавува во работа од сукњата. И се вртам на кај публика и како се малтретирам со сукњата, ја кревам главата и сваќам дека ја тотално имам промашено промената. Не е таа промена. Фул светло, сите облечени околу мене, колегите ме гледаат љуто и нервозно, пошто следи многу трагична сцена и несрекна, а јас стојам по прслук чипкаст, у кој сигурно ми дзиркаат брдавиците, некои гаки и сукњата заплеткани у ногата. И стојам и си викам, па да му ебам, матер да му ебам. И у моментот кога го сватив тоа, ме фати уште паника и почнав да се тетеравам на цела сцена. Значи, овие сите кјутат, публика се смее, ја идам лево, идам десно, се мавам од сценографија, се мавам од масата, се мавам од столот и викам, готово, ова е крајот за мене. После ова правам трансфер некаде у Охрид, како што викат, подалеко од очи, подалеко од срце, сите ќе забрават за ова. Се ми зема и женственост не остане у мене, ни сексапил, ни г од газ, ни о, ќе ги освојам после ова, ништо. И уште дорвака се тетеравам, една колешка стана, ме зема и ме изведе од сцена. Се вратив. Си се облеков, се вратив. Имаш уште пола саат од представата. Стиснав зуби, и мушки до крај изиграв представата. И дори играв представата, уште осеќа вака прогресивно, како ми расте бркчет. Заврши представата, се вратив у гримьорна и викам, ја не искачам од тука. Не идам нигде, до репортирот не си отиде, ја не искачам од тука. Ми стига порака. Дейтот. Нате, супер беше. Те чекам надвор. Викам, заборев. Морам да излезам, морам малце да се соверам киза, викам, сигурно носи цвеќе, нешто ќе ми дае цвекенце, ќе ме пофали. Ќе идеме на пијачки, ќе испијам печезвина, ќе ми помини и ќе завршиме работа вечерта. Искачам надвор, но му е ладно. Нате тоа со сукњата многу беше смешно, како ти текна. Викам, па текнуват ми на мене работи. Таква сум малце спонтана, непосредна. Викам, ајде, да идеме на пијачка, знаеш. Само не да викам да не е у бифето, пошто као да се посветиме еден на друг. Многу извини, стварно многу сакам да останам со тебе, утре сум од 6 на работа, морам да си одам. Викам, добро, знам дека не вози, викам, ќе те однесам до дома. Ти ќе ме носиш до дома, сега нема смисла, викам, зашо бе помина тоа време, женско да вози да те носи до дома, викам, нема проблем. Ајде, го возам, го ставам у кола, му пуштам парно да го стоплам, нормално. Го возам, го оставам пред зграда, гасам кола и чекам. Ме гледа. Го гледам. Викам, тука живееш, така? Вика, да.
Викам, кој стан си? Вика, па овој тука. Викам, Свети, викам, сам живееш или со некој друг? Сам. Викам, супер, преаго, викам, сам да живееш. Да. Абе, вика, ја би те викнал да влезеш, ама малце ми е несредено добро. Викам, уживај, мислев ки ми речеш дека имаш добиено. Уживај, цепај. Си искочи човекот од колата, си останав ја сама. И му вратам на брат ми. Викам, Драгане, шо правиш, бе? Нате ништо дома сум, значи климата работе, боботе. Потопло никош не ти е било устано. Викам, супер, викам, јас си доваѓам на кај дома, треба ли нешто да зјам? Да ти кажам право, многу ми се пие пиво, можеш да земеш по едно пивце. Викам, супер, какво пиво да зјам? Земи некое такво зидарско стакло. Викам, Драгане, не ни мислев дека нешто друго ќе пијам оваа вечер освен зидарско пиво. Ја палам колата, си тргам на кај кисела вода и се забележувам на ретровизорот и го гледам еден толкав брк. Црн, густ, убав, свилен. Фала. Си помислев во еден момент дека ова по повод на месецот на машко здравје, нели? Ама убаво докажа дека и жените имаат мустаки, може да конкурираме сега за попустите. Продолжуваме со нашата следна раскажувачка, Јасмина Василева, брачета ми. Да. Која што, како и повеќето наши вечерашни раскажувачки, е дипломирана актерка, работела во Кумановски театар, сега моментално работи во Драмски театар, има повеќе улоги моментално, може да дојдете заедно со другите колешки што се тука да ја погледнете, имаат по 2-3 представи неделно. Ги има добиено сите позначени актерски награди во државата, има учествувано многу заеднички представи и со други држави, тоа што пошто се издвојува е тоа што е активистка за женски права и работи на феминистичка драматургија, феминистички театар и игрови театар. Јасмина, повелете. И заради тоа што работи во Драмски театар, сега ќе ви раскажа драмска приказна. Не толку комично. Дека ја комедија. Да, знаеш, дека со тоа се зезавме цело. Да. Вака, една од првите работи што се сеќавам, што ми биле кажувани во моето детство, биле Јасмина, многу збораш, Јасмина, многу гласно збораш, Јасмина, престани да збораш, ми ја пукна глата, Јасмина, иста си како баба ти Геја лоша, прабаба ти Геја лоша, и сите овие обиди да ме дисциплинираат заради моето зборување им вродија со плод, зашто или премногу раскажувам приватни работи кои што не треба, или многу кјутам, никако немам најдено златна средина, и многу ми се тресе гласот кога зборувам јавно. Сега една мала дигресија. Сега сигурно во публиката, ако има луѓе што работат, многу комуницираат со луѓе или оделе на некакви обуки на невладини проекти, знаат за така наречениот сендвич метод, а тоа е кога треба некому да се укаже на некаква критика или да му се укаже на некаков недостаток, па тоа мора да се, не треба да е многу директно, не треба да е лично и треба да биде завиено во 2 комплименти, во сендвич од 2 комплименти. Балканското родителство, малку ова го има модифицирано, па освен што кога растете не ретко ви дава комплименти, тие обично се завиени во 2 критики. И сега ова И сега, пошто сме брачеди од исто семејство, ова конкретно овие зборови не ми се имаат случајно мене, и се имаат случајно на Ана. И одат вака. Ана, многу збораш, многу си лоша, иста си како прабаба ти Геја. Исто си паметна како неа, ама немаш сини очи како неа. Така што, кога дојде оваа тема за Леди Макбет,
една од работите кога се консултиравме со Ана околу темата, така ни се роди една идеја, една асоциација далечна на нашата прабаба Гелја, која што во нашето семејство беше попозната како лошата и која што нон-стоп ни ја наметнуваа како лош пример како не треба да бидеме. Нашата прабаба Ангелина, според раскажувањата на мојот чичко, родителот на Ана, што ги изрече погорните зборови, уште во раните 20 години на 20-тиот век, од село Котори Леринско, сама, трудна и, за да биде помитолошка приказната, на магаре, има избегано од Егејска Македонија во Шумен, Република Бугарија, и тоа пребегала сама затоа што нашиот прадедо во тој момент бил на неговото второ печалбарско патување во Америка, бегал и заради сиромаштија и заради некакви несогласувања со властите, меѓутоа не знаеме дали биле од политичка природа. Тие заедно, тој успеал некако да дојде до Шумен и во 1926 година заедно со нивните тројца синови се доселуваат во Битола, во едно сиромашно мало Гени Мале, не знам дали го знаете, во една трошна куќа без оџак, тука има такви некои приказни, купиле некој имот земјоделски и живееле скромно како земјоделци. Нашата прабаба Ангелина, попозната како лошата до ден денес, веднаш се наметнала во малото со незината постојана потреба да соли памет и да дели правда и станала многу неомилена во малото. Меѓутоа, рака под рака со ова солење памет, оделе и незините вештини и сознанија до кои што доаѓала сама, бидејќи не била образована. И таа била толку храбра, што била единствената од семејството, која што нашла начин како да се спушта во бунарот и да го чисти. Ниту еден од мажите не слегувале долу. Ова со Ана стално си го покажуваме. Ана, сакаш заедно или јас да покажам? Некако слегува. Да. Дека имала посебен метод. Сега, оваа вештина многу ќе и се најде во еден многу немил настан што се случил во нивното соседство и комшиите имале бунар со капак. До бунарот растело некое дрво слива Петровка и децата многу често се намамувале да се качуваат на сливата, бидејќи знаете, децата многу сакаат да јадат зелени сливи, да се скиселуваат, да се шокираат од вкусот. И при едно такво качување, комшиското девојче лошо стапнало на капакот, капакот се превртел и паднала во бунарот и почнала да се дави. И тука сите соседи наеднаш почнале да трчаат, да ги фаќа паника, да бараат помош, меѓутоа никој не се осмелувал да се стимне доле, освен нашата прабаба Ангелина лошата, која што истрчала боса од кујната и се спуштила со незиното, и тоа во непознат бунар овој пат, значи овој бунар не го чистела, со незината техника. И во последен момент го извлекла девојчето за коса и го спасила животот. Има уште подвизи оваа наша лоша баба Ангелина, таа исто дошла сама до сознанија како на фудбалерите кои што играле на локалното игралиште, малите повреди да им ги санира, потоа ја викале исто така и како бабица да им помага на сиромашните жени кои што немале можност да одат во болница да се пораѓаат. И сега тука можеме ние да речеме дека оваа наша баба Ангелина знаела инстинктивно во многу точен момент да се машкоса, да се исправи пред предизвикот и опасноста и да спасува животи, меѓутоа ако размислиме подобро, незината несебичност и грижа за целата заедница всушност само ја потврдува незината женскост. Нашата имиџот на лоша прабаба ја следи до незината смрт, умира на 81 година во 1977 и умира во куќата која што никогаш нема да биде нејзина. Сега јас ја издвојувам ова моја прабаба заради незината храброст, меѓутоа и покрај незината храброст, таа е во низата од моето семејно стебло на жени како бабите, мајка ми, тетка ми,
цел живот ја играла само улогата на згрижувачка на семејството, улогата на жена за размножување, улогата на, не знам, општо сите тие женски особини што ги имаат жените домакинки. Тоа што е, да речеме, заедничко за оваа моја баба и останатите жени, е тоа што и покрај тоа што нивниот живот го поминале вака целосно грижејќи се за семејството и за домот, на крајот не стекнале никакво право на имот, немаат имот на своје име, не стекнале никаква економска независност и на крајот не стекнале ни пензија. Мајка ми и тетка ми исто така многу млади се омажиле во туги средини и го посветиле животот на грижа, и тоа не на нашето семејство само. Например, мајка ми е згрижувач на цела зграда. Многу често знаат да звонат на звончето, на први спрат живееме, и да ја викаат за помош кога има некој болен, меѓутоа не како докторка, се разбира, туку како негувателка. Например, звони комшијата и вика: мајка ти дома е? Мара падна, нема со кој да ја кренам, ми треба помош. Или звони друг комшија: мајка ти дома е? Ми треба помош да ја ишишам мајка ми пред хемотерапија, зашто секогаш кога ја гледам плачам. Или мајка ти дома е? Живко го нема да се јави 2 дена, мора некој да влезе во станот да види да не му се случило нешто. Тетка ми исто така има некоја случка од животот што ја означува, а тоа е кога на работа и дојавиле дека незиното дете со многу висока температура го хоспитализирале, незиниот газда не и дозволува да го напушти работното место на шивачката машина и не и дозволува ниту да се јави на телефон, па таа во гнев и немок почнала да замавнува по него со ножицата и изгубила работа. Така што, пак ќе повторам, дека она што сите овие жени кои што многу посветено се грижеле за семејството во животот, заедничкото им било дека на крајот не постигнале никаква економска независност и живееле во постојан страв дека или ќе бидат избркани на улица или што и да е. Јас, гледајќи го сето ова, додека растев, бегството од сите овие женски особини, така наречено ми дојде, да, малку солзи ми дојде. Располовување, го гледав како единствено бегство од тоа и јас да паднам во стапицата цел живот да ги играм овие улоги на некој што ќе се грижи само за семејството. И уште од многу мала, бидејќи ја осетив оваа неправда, се што правев, онака фокусирано работев да не правам ништо како нив, апсолутно ништо. Сама сакав да си станам газдарица, сама си одредував до колку часот ќе излегувам, знаев дека не сакам да имам никаква професија што ќе работам од 8 до 4, па потоа вториот дел од денот дека нешто ќе го користам за грижа за семејството, малку себично, ама така сакав да бидам себичен маж, цел живот бев фокусирана на тоа да бидам себичен маж. Така ја гледав некако слободата. Многу се плашев од сериозни врски, запознавање на родителите на дечковците, сето тоа ми беше страшно, а најмногу од се борев да имам свој дом, и тоа дом што јас ќе го купам со мои пари, нема да биде поклонет на никој, нема да му должам ништо, и таму јас ќе можам да се реализирам онака како што сакам. Сега им... Сега имам 43 години и мојот живот изгледа вака. Живеам во Хром, сама, во населбата каде што порасна мајка ми и се уште живеат баба ми и тетка ми. И сега со сето ова што се случува, овие сите закани со пандемијата, па некои апокалиптични сценарија, па нуклеарни војни и не знам што, во еден момент си реков дека јас си решив сама со себе дека јас од овде нема да бегам. Има покрај Вардар, на патеката од Хром до Сарај, има неколку фантастични места на сонце, што ги посетувам секој ден, и тоа се местата каде што се растеретувам од тежината на
очекувањата и тугите проекции врз мојот живот, кои што не престануваат секојдневно и кои што постојано прашуваат: ајде уште малку имаш за раѓање дете, или ајде сега треба уште да се смириш со еден маж, или па нормално дека родителите ти се лутат, мислам тие сега си очекуваат внучиња, или последно со мајсторот, еден многу загрижен водоинсталатор чичко, многу е фин, меѓутоа вака некако течеше муабетот. Значи овде мора да имаш машина за садови. Треба да имаш семејство, во блиска иднина треба да имаш семејство. Јас викам не. Значи сакам машината за перење да ја префрлам, бидејќи ми јорѓосува. Има влага во купатилото, ми јорѓосува, ми го лошо е за здравјето мое и едноставно сакам тука. Не, мора да имаш, те молам, нема да зборуваш вака, сега ме убедува, ме теши. Мора да имаш тука машина за садови, не знаеш што ќе ти носи животот. Утре може да го сретнеш, утре може да затрудниш. Не знаеш што ти носи. Викам, значи, знам што ми носи, пошто јас одбрав ништо да не ми носи и остави ме. Но на овие места најтешките прашања се разбира си ги поставувам сама, а тоа е дали ова илузорно ослободување, ја што си го мислам, дали навистина ја живеам слободата што ја немаа моите женски предки, или дали што и да направам, конечно ќе биде доволно. Сега последниот дел сакам да го прочитам, бидејќи малку е парафраза од еден роман. Тоа исто на овие две места, 3 покрај Вардар, кај што седам по... Само да видам кај ми е. На овие 2-3 места, во различен дел од денот може да се фати убава позиција на сонце. Лежам со затворени очи покрај реката, додека сонцето прекрасно ми наштетува. До мене лежи кучето. Го галам со едната рака по градниот кош и го чувствувам ритамот на дишењето. Околу нас веќе 1 час нема никој. Со мижуркање го отворам едното око и пред мене во оцејајот на сонцето во реката пак се покажува прозирниот зид. На Марлен Хаусхофер, на Ингеборг Бахман, на Силвија Плат. Само за да ме подсети дека ова не е крајот. Нешто ново ќе дојде и нема да можам да го избегнам тоа. Може би никогаш нема да дознам зошто постои зидов. Сега сум мирна. Можам да видам малку во иднината. Сеќавањата и загубите ќе останат, но макотрпната работа, борба ќе продолжи додека сум жива. Ова е парафраза на крајот од романот Зид од Марлен Хаусхофер. Фала. Прекрасно, Јасмина. Мислам дека сме сите трогнати од оваа приказна, навистина е покажување на тоа како таа женската традиција орална се пренесува. А и како сите не, сега сум многу исто трогната и ќе се расплашав неколку пати дека зборуваше. И тоа е колку секогаш не споредуваат со некои од нашите семејства. Во мојот случај тоа е некој си таму дедо, прадедо Андонис, кој што бил пијаница. Денате дај малку од тоа, не биде себична. Многу тешко ми падна приказнава на Јасмина. Виски да не сакате. Прекрасно, уште еден аплауз за Јасмина Василева, фала многу. Уште една пијачка. Нашата следна раскажувачка доаѓа од Белград, тоа е Јована Томич. Не знам колку ја знаете, Јована Томич е дојдена со врски затоа што е авторката на Мојот маж. Која што сега неодамна имаше 100-та изведба, меѓутоа Јована е една од најактивните и најнаградуваните режисерки и режисери генерално во Србија. Има направено преку 20 представи и добиено еден куп награди. Многу ми е драго, Јована, што прифати да бидеш вечерва со нас. Повели да почнеш и ти со твојата приказна. Hvala na pozivu. Pa ja nekako kad sam razmišljala o ovoj temi, setila sam se jedne situacije koja je zapravo bila baš davno i tiče se mog studiranja na fakultetu u Beogradu i jednog ispita iz pozorišne režije. Ja mislim da je to čak bila prva godina, znači onako mlada sam, sveža sam, puna ideala, imam velike planove.
I sada ispit iz pozorišne režije izgleda tako što studenti mi napravimo neke kratke predstavice od 10-15 minuta i posle toga sledi odbrana, zeznuti deo ispita. Dakle, izlazimo pred nekoliko profesora pozorišne režije i oni nas ispituju, mi odgovaramo i to se zove odbrana. Tako da je jasna atmosfera odmah u startu koja krasi taj razgovor. I u toj komisiji je jedan profesor, pozorišni reditelj, dakle veliki bard srpskog pozorišta, on je sve, dakle beli, sredovečni, straight muškarac, sve kako treba, pod znacima navoda. I njegova karakteristika je ta što on nas, studente, ne uslovljava imenom, nego nam daje neke nadimke koji su njegova neka lična asocijacija na nas. Tako da govori, ajde dođi ti mali debeli, sad si ti na redu, ajde ti buržujko, bogatašice, dođi ovamo da malo pričaš. I kada ja dolazim na red, on izgovara, ajde sad ti mala sisata. I jedna jedina misao koja meni prolazi kroz glavu je, brate mili, prave rediteljke ne treba da imaju velike sise. Kako ću ja nadalje? Teško. I sada, to je nekako sada kada razmišljam iz ove perspektive, stvarno je nekako dirljiva ta moja naivnost i naravno da se tiče godina i iskustva i tih ideala koje sam pomenula, ali je to nadalje dosta nekako trasiralo moje razmišljanje o meni u kontekstu pozorišne režije i ja zapravo, dakle, odlučujem da nekako zaštitim sebe, jer ja sam na taj ispit došla da govorim o svom radu, o pozorišnoj režiji, a neko me je sveo samo na sise. Što znači da po logici stvari, ako želim da me čuju i ako želim da moje ideje dopru do nekog drugog, ja moram da anuliram svoje telo. I tokom narednih godina studiranja i verovatno tih prvih godina mog profesionalnog rada u pozorištu, dakle, ja nekako brišem svoje telo i delim se na dve Jovane, jedna je profesionalna, jedna je privatna. U privatnom sektoru ja pokazujem sve karakteristike svog duha i tijela, a u profesionalnom ja stvaram kao neku uniformu, profesionalnu uniformu kako rediteljka treba da izgleda. I dakle, tu su, što se tiče te uniforme, ta pravila su jako stroga. Dakle, ne postoji nikakva odeća, ne oblačim nikakvu odeću koja ističe konture tela, boje su zabranjene, naravno, šminka nikako. I zapravo kada sam kasnije razgovarala sa nekim prijateljicama i koleginicama i rediteljkama i glumicama, jako često su i one imale neke te slične faze prolaska kroz povodom nekih sličnih iskustava, pa su donosile slične odluke i kod glumica je, mislim, evo tu su sve moje koleginice, ali glumice su nekako još ranjivije, zato što su mnogo više se eksponiraju i onda u tom smislu, kada sam razgovarala sa koleginicama glumicama, one su zapravo pričale i da se anuliranje tela takođe služi i za sprečavanje seksualnog napastvovanja. Zato što dobra, stara, patrijarhalna krilatica kaže nosila je mini suknju, znači sama je to tražila, ili takav dekolte, ona je to prizivala i tako dalje. Tako da to je nekako bila dvostruka zaštita kako da nekako izbegnemo te situacije i evo gde smo sad, nismo ih izbegle, dakle imali smo slučaj Branislava Lečića, glumca koji je optužen za seksualno uznemiravanje i oslobođen je, Mika Aleksić, reditelj, je i dalje sudski proces u toku, ja mislim da je više od 1000 dana taj proces traje i glumice koje su ga optužile iznova i iznova odlaze na ta ročišta i prolaze katastrofalan tretman.
Tako da, eto, ja govorim o množini, iako nisam imala direktno iskustvo traume, mislim da je to borba svih nas i eto, sistem je rekao nemojte baš mnogo da se bunite zato što nema koristi od toga. Sa druge strane, ta rečenica, ajde ti mala sisata, isto ima jednu drugu karakteristiku koja je podjednako opasna, a to je zapravo da je agresivna. I ja nekako imam potrebu da pričam o agresiji i nasilju koje postoji u pozorištu, što mislim da se o tome baš retko govori, a da je sve prisutno. I opet, naravno, iz razloga što je taj patrijarhat dominantan, prodire u sve pore naših života, tako da naravno i da pozorište ne može da bude, da se nekako zaobiđe. Nasilje dolazi iz hijerarhije i ono kako smo mi kao mladi reditelji, dakle sad smo izašli iz škole i taj neki pozorišni milje nas uči da postoji hijerarhija, ona je jako važno da se poštuje, a na vrhu te lestvice je reditelj, koji je naravno moj profesor sredovečni, dominantni muškarac koji sve zna, on ima sve odgovore, delegira zadatke na ostatak autorskog tima, glumce i glumice i on ima moć. Dakle, to je najbitnija karakteristika reditelja i zato što ima moć, on dakle može da se služi svim raspoloživim sredstvima, jer je moćan da stvori tu vrhunsku umetnost. I sad ono što je stvarno jedna od najgorih mistifikacija pozorišta i najopasnija, to je agresija unutar kreativnog procesa. Dakle, mi kada stvaramo umetnost, to je vatra, to je strast, tu se brišu granice zdravog razuma, to je toliko moćno i nezaustavljivo da reditelj, na primer, ima pravo da verbalno vređa glumca i da ga nipodaštava, zato što će tim sistemom da izvuče iz glumca neku nepatvorenu emociju za koju ni sam glumac nije znao da je ima. Dakle, to je nama rečeno, to je reditelj, to je njegov zadatak. I onda se dešava da, dakle, neke kao nove generacije, mi to ne želimo, ali stvara se neka atmosfera posttraumatskog sindroma, zato što idu probe, sve je okej i neko kaže, ljudi, ovo neće biti dobra predstava, nismo se dovoljno iznapušavali, nismo se dovoljno isvađali, niko nikog nije izvređao, ovo nije dobro, neće biti rezultata. Dakle, svi smo u nekoj, pa to je bukvalno posttraumatski sindrom, jer rečeno je da je to tako. I sada nekako vremenom žene su ušle više i na velika vrata u pozorište, glumice više ne glume, dadilje, kurve i služavke u odnosu na glavne likove muškarce o kojima se priča. Dakle, širi se prostor narativa da se pričaju naše važne teme. Statistički je sve više pozorišnih rediteljki koje dobijaju prostor da rade i samim tim se atmosfera nekako menja, da se ruše te strukture, te piramide i da nema više te aktivne agresije, nego čak šta više. Eliminiše se nekako ta pozicija, taj akcenat na pojedinca i stavlja se akcenat na kolektiv. Dakle, kolektiv je ono zbog čega živi pozorište, kolektiv je okolnost, ta zdrava okolnost kako se biva kreativan. I naravno da sada ne treba idealizovati, nažalost postoje žene pozorišne rediteljke koje idu na liniji patrijarhata, imitiraju taj princip agresije, moći i tako dalje, kao što i postoje muškarci, pozorišni reditelji koji su izrazito nežni, taktilni, imaju štiha, ali moram da kažem da su iz mog iskustva to muškarci mlađe generacije.
Tako da stvari se stvarno menjaju jako sporo, to je i dalje na nivou nekog incidenta, ali mislim da je to jedino što nam preostaje, jer taj sistem koji oslobađa Lečića, naravno da neće da pomogne da se, mislim, da strukture unutar institucionalnog pozorišta postanu zdrave. Dakle, na nama je i mislim da, kažem, to se dešava sporo i postepeno, ali se dešava i mislim da je to nekako najvažnije i najlepše i da postoji, tu je neka svetla budućnost za pozorište. I mislim da, evo ne znam, za kraj, da možda i sisama dajemo više prostora u našoj umetnosti. Mislim da sise to zaslužuju. Hvala. А ти благодариме, Јована, многу за оваа многу прецизна дисекција на односите на моќ во театарот. И мислам со мали измени дека може да се прекопира и да се примени на многу други области, на образование, па дури и на медицина. Секаде има хиерархија и секаде има некој многу талентиран маж, кој што е толку талентиран затоа што поради својот талент или во некој таков циклус се живува на некаков начин врз другите. Но новите генерации го менуваат тоа. Мислам дека ги гледаме тие резултати, така што се надеваме дека ќе има подобри времења и за театарот и за останатите дејности и сегменти на општеството. Продолжуваме сега со нашата следна гостинка, која што исто така има направена една голема промена кај нас. Ќе ја представам, па ќе ви ја кажам промената. Станува збор за Сања Арсовска, која што е исто така, аплауза молам, исто така актерка во драмски театар, има глумено во многу представи, тука ги има добиено сите позначени актерски награди, истовремено е и продуцентка на телевизиски проекти, а историски ќе остане запомната по тоа што успеа да се избори за најдобриот колективен договор што сме го имале во било која област, во културата конкретно. И што доведе до пристојни услови за живот, условно кажано пристојни, ама во нашето окружување сепак пристојни услови за живот за една за цела област една, почнувајќи од актери и сите вклучени во креативниот процес, па и сите оние во техничкиот процес на уметноста. Сања, повелете. Хвала. Хвала. Мене ми сида многу веќе и извинете ако одзензам и ако тоа малку ме деконцентрира, ама ќе да завршам, па ќе одам после да ми извинете што ќе исчезна. Значи, јас себе си се сметам за располовена жена од кога сум родена. Значи, вака изгледа тоа. Нека не ве лажи изгледот дека сум нежна, тоа е само навиду. И многу мажи си имаат излажано дека сум таква нежна. Као, леле, колку си нежна, колку си мила, сигурно играш, сигурно имаш играно балет, да, како не, сум играла, да. Ракомет сум играла, да. И ѓуле имам фрлано, да. И при тоа јас многу сакам да ги користам тие особини, машки особини, кои што односно природата ни ги дала на сите нас подеднакво, само што општеството ни историски не забранило нас жените да ги користиме, заради тоа што оставаме лош пример. Или ние мора да сме нежните. И сум била, овие особини ми помогнала мене во многу ситуации, во многу околности, со многу структури на луѓе, да речеме во мојата синдикална борба, која што не е тема за мојата приказна, но морам да ја споменам. Замислете сега дека сте најмлада синдикалка која што седи на состаноци, генерално досадни, со група средовечни, дебели мажи, мрсни. И нормално е дека уште од старт треба да се наметнете супериорно, да доминирате, зашто ќе бидете изедани. Значи, во тие ситуации на мојата синдикална борба сум имала една ситуација кај што сакав да се тепам. А тоа беше кога еден технички премиер со лоша фризура ми забрани да се дерам во неговата канцеларија заради тоа што само тој имал право да се дере. И моите колеги ме држеа вака,
да не станам и јас само се воздржав и помислов на тоа дека чекај Сања, чекај надвор те чекаат луѓе со позитивен исход од состанокот, а не со кривична пријава за насилство. Но се уште ми е криво што не му вратив на тој човек онака како што сакав и онака како што заслужуваше. И сега притоа мислев дека мојата таа располовеност е нешто кое што ми е природно, вродено, не знам како да кажам, се додека една шокантна работа не ме убеди во спротивното. Значи, низ годините сватив дека станувам се поагресивно, дека нема ништо женствено у мене, онака, ништо, не. И тоа највеќе го осетив кога ќе седнам за волан. Значи, луѓе, не сте свесни у што се претварам, какви гадости излегуваат од оваа уста. Значи, просто пцујам ко српски актер у филм. Значи, знаете што тоа значи. И таквото однесување мене ми се префрли дома. Не само што ми се префрли, онака, влезе во други сегменти. Влегувам дома и почнувам. Кај е ручекот? Зашто не си измиени садовите? Зашто не се здипрени лиштата? Ќе треснам со рака по масава и ќе излезам у кафана додека маш ми чува дете. И сам се однесува баш како овие традиционалниве конзервативни мажи што ве опишуваат вас агресивниве феминистки. Тоа е феминистка која што лупа на И на маш ми нормално беше чудно, ама некако се навикнавме и сега ни се јасни одговорностите во домот. Тој чува дете, а јас сум одговорна за мајстори. И да речеме, јас во својот телефон имам повеќе броеви на мајстори отколку што имам доктори, како една мајка која што треба да се грижи за своето дете. Не знам која е мајка од овде, али знаете што значи мајка мора да има 60 доктори у телефон. И маш ми дури почна да се сомнува дека мене тоа ми се љубовници. Пошто нели зафатените мажи кои ќе фатат нешто на страна го меморираат како некој мајстор. Значи, сте се запрашали некад како сте биле меморирани у вашите телефониве на некој мажи у животот? Јас да речеме сум се фасцинирала од тоа од две имиња. Еднаш бев Санде Мобилара, а вториот пат бев Стефан Ролетни. Да, и да се вратам на ова шокантно во сознание што го имав. И кога престанав да дојам, почнаа да ми излегуваат овде бубулици, како втор пубертет влегува, бубулици, почнав да истражувам што е, мислев дека се прогестерони, естрогени, ме мачи, паѓам во депресија, немам сигурност, а глумица си, општо мораш да изгледаш убаво, стаклено, фино, згодно. И почнав со секакви испитувања, се дека еден ден не добивам, ми стигнаа резултати и читам дека имам покачено ниво на тестостерон. И тоа ми е одговор за сите примери на однесување што би ги елаборирав претходно. Но тоа не е онака покачено, тоа е тестостерон, онака како да живее у мене цела навијачка група на ФК Вардар. Онакви, не знам, и ова природно ми доаѓа. И падна во депресија, луѓе. Значи, нормално почнам да се прашувам која сум, што сум. Дали сум маж, дали сум жена? Тоа да не прочита да читате што значи тестостерон да имате во себе. Дали сакам мажи, дали сакам жени, дали треба да бидам со маж или треба да бидам со жена. Здраво, Нате. Многу си убава. Нате многу сака Тојоти. А јас возам Тојота. Окей. Да. И се збунив, Нате, од тебе. Добро, и небитно, значи јас паѓам во тешка депресија и нормално бараш одговори од психолози, гуглаш на интернет и те уловува алгоритмот на социјални мрежи дека нешто не е окей со тебе. И почнува да ти нуди решенија, да ти дава мотивацијски говори, убави мисли, да ти ја дава причината за живот. И едно сабајле се будам, морам се напијам вода. Едно сабајле се будам и читам кога последен пат сте направиле нешто за прв пат.
почнав такава од целиот тој оче да размислувам и сватив дека има две работи што не сум направила во животот. Прво, тоа е хероин, а второ, натална карта. Сега, со хероин, нормално нема да пробам хероин, пошто нема назад, ама натална карта у овој очај пеким. Наоѓам астролог, така се викаш, астролог, му давам податоци, се среќаваме и му кажувам, вика, зашто те интересира тебе? Што највеќе те интересира? Зашто правиш натална карта? Викам, кажи ми нешто, љубов, брак. Кажи ми, вика, имаш хармоничен брак. Му викам, ама не каков, колку бракови имам? Кажи ми нешто. Вика, еден. Викам, како тоа е еден? Па има само, еве, гледам во тие символиве, има само еден брак. Викам, добро, ама ја упорна, викам, може тоа да значи дека јас ќе се разведам, ама нема да се премажам. Пак нешто гледа во тоа символите и вика као, не бе, вика, не, еден брак имаш, не гледам овде развод. Вика, ама, и овде почва да се вади, вика, ама види, ова е состојба на звездите. Ти можеш, ако сакаш, со волја да ја промениш оваа состојба. Викам, абе, човек, ја рационално да размислувам, немаше да доам натална карта да ми правиш, просто хормони управуваат со мојот живот. И он ми ја постави диагнозата, ама, како за секоја поставена диагноза, бараш второ мислење. А пошто астролозите се суетни исто како и докторите, овој вториот астролог ми беше од Бугарија, да не случајно се знаат. Идам кај вториот астролог со истото прашање и он ми го дава истиот одговор. И се помирив со тоа дека ќе имам еден брак и дека најверојатно тоа е тоа, дека треба да се прифатим, одам дома и така со некој помирувачки, а наблюдителен поглед го гледам маш ми така, вака. И ми ка, Сања, што ти е? Ништо. Што ти е, бе, Сања? Не бе, ништо. Имаме некој проблем, нешто направив што не треба. Не, се е окей. Дој да те гушнам. И онака си го гушкам и си викам, о, бе, Ники, мој бе злато. Ја поима немам кој ќе му биде потешко в животот. Дали мене со тебе или тебе со мојот тестостерон. Фала. Фала ти, Сања. Можеш слободно да си го извадиш у WC и да мочеш со отворена врата, ако си вистински маж, тоа само така се прави. Фала, Сања, прекрасно. Одиме со нашата следна раскажувачка. Тоа е актерката и кант авторката Жаклина Стевковска. Жаки, како што си ја викаме, има работено во повеќе театри во МНТ, во Куманово, во комедија, и то 2 пати. Сега во моментот театар комедија е нејзин дом. Исто така Жаки ја знаеме како кант авторка и меѓу другото основачка на првиот женски колектив, бенд, кој што како се вика другачија, ако не Шарм. Жаклина Стевковска, голем аплауз. Полека збори, Сања, додека се измоча. Ти го истресе. Благодарам. Прво сакам да им кажам едно големо благодарам на моите колешки кои што вечера навистина ме оставија без текст. Посебно на Јасмина и се уште со под импресии од незината приказна. Така да јас вечерва имав 2 приказни. Едната ќе раскажам како глумица од МНТ, пошто нели таму работев, а другата како член нели на Саблот театар комедија. Прв пат сум на еден ваков настан и навистина многу тешко се отворам и зборувам за моите лични приказни. Така да ќе почнам со таа првата која полесно е те раскажувам. Пред неколку години мајка ми сакаше да реновира и ми вика најди мајстор за ламинат да стави. Сања да не го имам истиот. И дојде сам дечко, млад дечко и стави ламинат во едната соба на едната страна до пола и сега другата половина има еден регал тежок 100 кила од тие старите регали. Само среќа што се вади горниот дел
па сега треба да се премести горниот, а долниот само да го лизнеме. И ми вика, а ви имате некој комшија да ми помогне? Па викам, нема, викам, сега сите се на работа, кога да викам. Па вика, иди до доле, вика, зазвони. Се силнам доле, нема никој не ми отвара. Се враќаме, бе, викам, нема, ти викам, немаш некој другар да дојде сега? Не бе, вика, кого ќе викам сега? И седиме, мисли, вика, ме гледа и ми вика, ти дигаш ли? Викам, што да дигам? Па вика, дај, вика, ќе ми помогнеш ти. Се мислам, викам, ајде да се заврши работава побрзо, викам, ајде ќе го дигнеме. Ајде, викам, дај, фати ти од едната страна, ја од другава. И дигаме, тоа тешко шо да ти кажем. Ја викам, готово, ми се спушта. И вика, стави го на колена. Го држам на колена. Добре, ајде полека сега, полека спуштај. Го спуштивме доле, другиот го лизнавме дел. И сега треба да се качи овој другиот дел на другиот. Ќе го дигаш, вика, пак. Па викам, сега ќе го дигам, кога почнав да го дигам, ајде, викам, ќе го наместим, ајде, викам, да се заврши работава. Го дигнавме, го наместивме, си отиде мајсторов, намести тоа ламинатот. И јоп, за една недела гледам проблеми со коленово. Отишла раскавицава. Колку години помина? 2-3 години, мене ме боли колено. И пред некој ден, а дома јас стално си разместувам вака сама. Си дигам, јас од тогаш си дигам сама. И гледам на интернет, продаваат овие што се ставаат под мебел тркалца. Ајде, викам, ќе си нарачам, ќе се најде, може ќе ме викне некој мајстор. И ми ги дома, мисля, ако ви треба нешто за преместување, викнете ме. 4 комада се ставаат вака до дома. Сега вторава приказна. Не е приказна. Приказна е нешто измислено. Ова е случка. Мене ми си имал случено пред многу години. И на никого ја немам кажано. Прв пат. А овде имам другарки, ама и тие не ја знаат. Ти ги изненадам се. Значи има 20 години. Добре се сеќам од пред 20 години што било. Имав еден дечко, беше као некој успешен бизнисмен. И често одевме на службени вечери, тие ручеци, ја млада глумица. Амбициозна, болно. И на тие службени вечери запознаваме еден негов пријател со кој што соработуваат нели во бизнисот. Така еден господин, симпатичен, онака речит, джентлемен. Викам, види го шубав. Ама никакви намери, мисли, никакви. Си имаше девојка, и таа беше симпатична. Сварно, како пар ги гледам, супер, си одговара. И така се дружиме ние, одиме заедно на вечери, па на гости се викаме, одиме по одмори, нааму, натаму. Поминуваат неколку месеца, убава дружба. Јас еден ден доаѓам од проба и се раскомотувам дома, нели, по обично пижами носам, не спавача. Онака подкинати малку, знаеш.
Меѓу нозе, па да, дели од трљање. Гледаш, ти знаеш ти. И така ја у пижамиве, викам, ај ќе завртаме на палачинка си напред, ова. Многу сакам со тоа тавата вака увис. И ми звони телефонот. И гледам девојкава на овој младиов бизнисмен. Она тука живееше во моје мало, ама некако вознемирена. Викам, што ти е? Може ли да дојдем кај тебе? Дојди, викам, дојди, така палачинки правам. Викајте, ќе дојдем за 15 минути. Доаѓа она, ја гледам, расплакана онака. Што ти ема? Вика, чекај да се смирам, вика, ќе ти кажам, ќе ти раскажам. И знаеш, ај си викаш, проблеми нели во врска. Се скараве, нешто ова, она. Ајде, викам, смири се сега, ќе направиме едно кафе, 2-3 палачинки со нутелче, има да бидеш топ. И правам јас палачинките, кафето, ја чекам да се смири таму дневна. Викам, шо е работава? Ајма, вика, не можам да ти кажам, нешто се скаравме, добре да викам, па ти, голема работа, викам, ајде ќе се смирите. И додека идам сега палачинкава таму да ја завртам, звони некој на врат. Ајде идам ја, со пижамите скинати. Ај, па без да ти комшиите више така. И отварам, и го гледам, дечко, младиот бизнисмен. И ми вика, тука ли е? Вика, тука е, влези. Кафенце нешто, викам, сакаш палачинче? Ќути. Отиде таму, ги ости во дневната, вика, мај нека се расправаат, нека се смират. И идам јас пак палачинките, кафето. Умеѓу време викам, со шеќер, без шеќер? Вика, без шеќер. Добро. Правам ја палачинките, правам кафето. И одеднаш гледам кавгава станува онака доста неподнослива. Викам, ќе да ги смирам. Се симнувам јас во дневната, пошто така станот ми беше со скалички на ниво. И одам таму, се караат, и ја викам, дајде бе, доста, смирете се луѓе веќе. И одеднаш го гледам дечково, младиот бизнисмен, вади пиштол и го вперува во неа. Во тој момент, јас се испречувам вака пред него, а пиштолот тука ми е. Шок. И само изустив, викам, те молам, немој во мојот дом. Друго може, ама дома кај мене, не. Па и чистено ми беше башка. И стојам јас пред пиштол, а малку му требаше, а го гледам во очине крвав. Црвен во лицето, мислиш готово ќе стисне. И стоиме така, не знам, ја мислам цела вечност стоев. Го спушти и само и рече вака, ќе те убијам тебе, да знаеш само. И си отиде. Тишина. Нема што да кажеш на ова. Седиме, она ќути, јас ќутам. Палачинки не изгоре, а таму ги заборевише, готово. И само си помислив, од каде таа храброст ми дојде
да застанам пред пишто. Јас у театар сум пукала со пиштол, сум држала пиштола, ама ова друго е, луѓе. Ниеден збор. Стана девојката, си замина. Слушнав дека се разделиле, набрзо после овој случај, нели? А мене до ден денес ми беше закопано во душава длабоко, затоа што навистина многу длабоко го доживеав ова. И еве, сака вечерва да се ослободам од тоа. Да го искажам. Благодарам. Мислам дека треба врвна уметност, маестралност во толку трагичен настан, како ова и трагична приказна, да ја раскажеш на така комичен начин како ти што го направи ова. Жалната вистина е дека состојбата во однос на интимното партнерско насилство кај нас е лоша и понатаму, еднакво лоша, дури и можда ескалирана. Жалната реалност е дека не успеаме реално да го третираме тој проблем, ниту на, сега ќе почнам јас како невладен сектор, ниту на институционално ниво, ниту на ниво на услуги, ниту на ниво на кампање. Да, еве, добро, јас успеав комична реакција да добијам. Да се надеваме дека малку по малку овие настани барем, не знам, нешто милиметарче ќе придонесат. Да се зборува полесно за тоа и полесно да се реагира. Може само прашуваат, пошто дали е жива? Не ја уби. Жива е. Добро. Оти знаеме дека Да, 6 пати им треба да си одат, а многу често ги убиваат. Тие се Жива? Не знам што работи, меѓутоа тој стана многу успешен бизнисмен во нашава држава. Тоа е. Да, тоа е типично Да. сценарио, ми се Да. чини. Исто така, јас морам да си дополнам сега дека има многу филмови, нема толку многу македонската кинематографија, ама еден дел од нив во кој што игра Жаки е буквално звезда во филмот, дури и кога има само споредна улога. Па се надеваме дека конечно ќе си добие еден филм специјално за неја и за нејзиниот талент. Еден Макбет, една леди Макбет. Една болно амбициозна девојка. Продолжуваме сега со нашата последна... Сигурна си? Ке пробам. Последна раскажувачка за вечерва, тоа е Верица Недеска. Исто така, една од најдобрите исто така наши филмски актерки. Секако и театарски. Познати се незините улоги во цел регион. Ги има добиено сите можни награди, и домашни и меѓународни. Во последно време доста работи на сценарио, сценаристка станува. Исто работи и на продукција и на режија, јас колку што знам. Да, и се враќам на театарот. И се враќа, еве. Долго време не живееше во Македонија, но сега е тука, така што следете, а сигурно ќе има многу интересни работи да сподели со нас. А позната е по тоа што исто така дел од бенд Дуо. Не е Дуо. Беше тоа како проект, да. Проект Старовски. Повелете, Верица. Девојки, браво. Сигурни ли сте дека сакате да чуете уште една приказна? Да? Епа, баба ми често знаеше да ми каже дека приказните се како луѓето. Века, они знаат да бидат кратки, долги, знаат да бидат тажни, да бидат среќни, некои да бидат лековити, а некои бога ми да бидат и отровни, така да пази, викаше, пази која приказна ти ќе ја живееш. Мојата започна во едно августовско утро 1978, кога се родив и направив ршум дома. Планирана сум да бидам машко, ама се родив за женско. И со тоа им покажав дека со мене нема да иде баш така лесно како они што замислиле дека треба да иде.
Фамилијата во која што сум родена ги викаа Бучковци. Мојата теорија зошто го викаа Бучковци беше пошто беа екстремно гласни. Сите сака нешто да кажат, да поентираат, никој со никого ништо не се слушаше, често зборуваа еден на друг. И секогаш мислеа дека ако се што погласни, тоа ќе бидат повеќе подобро чуени. Јас како задња рупа на свиралу, никад никој ништо не ме слушаше. И така сонував еден ден кога ќе кажам нешто, они сите да замолчат и да кажат: "Вау, види ти оваа Верица. Фала Богу што ја родивме." Тоа уште не се десило, ама јас сум уште жива и мојата приказна уште ја раскажувам. Така што како дете јас сакав, тоа во прошлиот Пич Пирич раскажував дека една од првите желби, сонови ми беше да бидам кларинетџија. Нормално, за девојче тоа не доаѓаше во обзир. Добро, пропадна таа идеја. Следна идеја ми беше усредно, многу сакав да станам заботехничар. Сакав да правам протези и на сите бучковци со скапани заби, да им направам едни совршени вилици кои ќе викаат, кои ќе се дерат, пошто ние и гласно се смеевме и гласно се каравме, да им светат забите, ама и тоа не ми успеа, пошто не бев полнолетна, не можев сама да одлучувам, а заботехничар немаше во Охрид, мораше да се иде у Скопје. Не знам дали беше до заботехничарот или малце сакав и да избегам од дома, сеедно не ми успеа. Економист. Боже, викам, како ја економист? Добра. Средно економски. Тоа боље у војска да ме пуштаа луѓе, отколку у економско да ме ставаа, пошто стварно, не знам како да ви кажам, јас и денес имам страшен проблем со парите. Значи, кога имам ги трошам, кога неам, војма неам како, ама се снаоѓам, некако живеам. И средно економско. Тоа беа години на агонија. Викам, кој сум јас, човече, што правам јас, што ли ќе биев, сонував да бидам нешто така, да бидам нешто посебно, да бидам нешто специјално, нешто екстравагантно, ама уште не знаев што е тоа. И економскова го терам некако, пошто не сакав да полагам матура, морав да бидам одлична, окей, али не е тоа. Значи, не е тоа, изгубена сум у тоа. Еден ден, појма неам, се смешаа некои духови тука и отвараат кастинг. Во тоа време немаше се уште професионален театар во Охрид, меѓутоа гимназијалците прават отворен кастинг. Викам, ќе се пријавам. Со што ќе се пријавам? Појма неам, викам, ќе си напишам монолог сама. И си напишав некој монолог, нормално, ја добив улогата. Од тој ден, секојаш у џеб си носам едно, чекај само, моливче. Пошто не знаеш кога, како ќе ме сретне некоја приказна и си викам, добро, ми стана Амајлија. И викам, добро, ја добив улогата, спреаме гимназијалска представа. Овие професорки висто беа многу амбициозни, морам да признаме, тем беа амбициозни, викаат парадоксот на Диоген. Викам, о Боже, болно амбициозни. Јас, судијата. Влагаме пред премиерата, тогашниот дом на култура, сега веќе Охридскиот театар, пуна сала, напалени млади средношколци, се дерат, вриштат, ни редари, ни наставнички, никој брате, никого не може да стише. Искача оваа наставничка амбициозна, вика, ти го играш судијата, значи, ако успеш да ги стишеш, окей, ако не, само кажете текст да пројде. Викам, јас сум од Бучковци, бе, луѓе. Јас имам тренинг, има сите да ве надвикам. И нормално успеав. Они не очекуваа дека и тука прв пат се машкосав. Значи се располовив. Викам, сега јас, има сите да ве стишам, заврши представата, успех невиден. Викам, тоа е патот. Јас ќе видам глумица, само таму можат мене да ме чујат, пошто кога зборам, све е тишина. Окей.
Идам дома, викам, јас ќе бидам глумица. Нормално, мајка ми падна во несвест. Вика, чекај, не. Ти треба да си најдеш едно маженце, да ми те скроти, ти си многу дива, да си родиш дечиња, да си имаш една работичка нормална, од 7 до 3 сат, да си бидеш просто прибрана дома, фамилија, шо ќе бре, театрче лево ќе още, бар машко да беше, вика, бар нешто ќе играш. Кај се видела жена? Тоа е равно на курва. Викам, нема проблем. Само вие мене, ако ме примат, никому ништо. Идам. Ако не ме примат, ви ветувам, никад више нема да пробам. Никад. Појма немам шо ќе правам, може и економски ќе завршам. И нормално, они се надеваат. Кај бе таму само со врски влагаат? Кој неа ќе ја примат? Од Верче, од Бучковци, шанси нема. Јас си се спремив, поштено, си дојдов на приемен, прва на листа. Дома шок. Викам, чао, идемо, почиње. Моите 5 минути, дечки. И мајка ми не беше задоволна. Не беше ни татко ми да душа, ама мајка ми беше портпарол таму, па она тоа го застапуваше. Значи никако, тоа не знам, ајде, види, пробај, ама не е тоа за жена, не е тоа добро, тоа таму сумјиво, шо ќе живееш, шо ќе јадеш. Викам, добро, остајте ме само 1 година, прва улога да добијам, значи јас си преземам сама. Као Јасмина нешто, викам, само за себе ги се грижам. Не мора да ми плаќате ни кирија, ништо, ќе си се покријам. Си работам вредно на факултет, пошто нормално, нема шо да изгубам, а човек шо нема шо да изгуби е најопасен. И нормално доаѓа една улога од соништата. Тука, овде, во овој театар. Така да флешеви ме маваат. Поблиску, Патрик Марвер. Режија Слободан Нунковски, екипа Снова. Јас си влагам најкомотно, поштено, развалувам улогата. Дома, не ќе баш да ја гледа, дојдоа, си отидоа некако така малце посрамотени, ама ајде, добро, сите други аплаудираат. Ми се јавува Игор, колега, ми вика, виде дневник, викам, не, насловна страна си, ке дојам, окей. Земи ја Дијаната, дојди, земи, викам, нешто од дома, ако имаш, имавме златни колеги, паштета, месни нарезак, шо и да, ке дојат, отвараме дневникот, читаме. Стварно насловна страна. Ја викам, почиње. Ова е тоа, викам. Значи, амбициозна жена, како да ви кажам, успех, тоа е тоа. Сакам, брате, сакам успех, сакам да бидам добра, сакам сите да знаат дека сум добра. И така тргнува тоа, ми стига хонорарот и сеам на мајка и викам, фала мама, више не мора за мене ништо, па ја сама. Стига хонорарот, беше добар хонорар за тоа време. Пола од хонорарот идам купам наочари. Значи, ама не озбилно. Значи, денес ги имам тие наочари. Кај може бе глумица без наочари? Нормално, следна инвестиција, црвена чизма од фарц. Значи, викам, тоа е тоа. Остатоков, како и така, ќе се закрпиме, ако не, Игорче ќе донесе месни нареза, камерни с паштета, Сашка, лепче, ќе се снајдеме, идеме понатак. Си се редат некои улоги, работам, битола, прилеп, не иде лош. Почна да касна да душа хонорарите, тука малце да не беа колегиве, ке требаше на мама и на тато да им се јавам, ама држам, кане сум. Добро, ми се ует во Куманово, вика спреаме Ромео и Јулија, Зоја Бозалковска, јас и Зоки, он го игра Ромео, ја играм Јулија. Викам, добро, више покажав дека нешто умеам, нешто знам, значи, сега ќе си барам. Викам, тоа што не ми текнува кој беше директор на театра, да викам, извинете. Значи, ако не ме сместите, јас сум провинцијалка. Тука, кир ја плаќам.
Или ќе ме сместите, ќе ми платите смештај, иначе, мислам, не играм. Нема проблем, вика. Пошто секако, вика, Зоја, Зоки патуваат од Скопје, ќе те сместиме у МКЦ. Има таму едно хотелче, нема проблем. Викам, јас јавам дома, викам, ме сместија у хотел. У МКЦ. Влагам у хотелчева, рецепционерче, така скромно, собава, едно креветче и тоа. Добре бе, викам сега не претеруј, викам, и пак сваѓаш, пак си млада глумица, треба да се докажеш, све си е таман, викам, све е таман, добре, викам, супер е, викам, окей, собата, да, задоволна сум, може. Некако чудно ми е нешто, гледам, нема дење гости таму, нешто нема. Нема врска, јас си читам текстче, си читам работа му, Ромео, Шекспир, тоа сонувам за нашите љубовни сцени, таму режијата на Зоја, имаш едни кафези, совршено све. Како почиње тоа навечер, само некои гласови, гледам, сега да сака да ви, мислам, викаат од страна, викам, човече, викам, како се сакаат слободно овие луѓе, ја од Бучковци изфрустрирана, вака не знам да се ебам. Нема врска. Они, и тоа така трае, секоја вечер, викам, кои се луѓе, мислам, морам да ги видам, овие 100%, викам, са бајлето, ја пред да идам на прва, нема па никој, таму рецепционерот па го нема, добро, викам, нема врска, вајда, викам, некои туристи, па сега они се шетаат тука Скопје, али навечер се цепаат. Добро. И тоа си поминува времето, више се спреаме, мене од Куманово ми праќаат некоја реквизита, требаше на Игор да му донесем, некој плашт, вика, однеси му. И од тоа време немаше мобилни, се договараме со Игорче, он од Прилеп како ќе се враќа, да застане пред МКЦ и да му го предадам овој плаштов и окей. Си чекам јас таму нешто, така исто разлабаена, некоја пижама, нешто. Викам, добро, сега тука ќе дојде, свежичко. Се нагрена со тоа плашто, викам, добро, кај да е, ќе дојде, чекам тоа таму, мрак. Чекам. Тако таму искача некој од мракот, некој дечко вака висок, строен исто. Викам, еве го Игор, 100% е. Гледам вака некој него. Ја, не е Игор. Тоа ја се поблиску и поблиску. На кај мене ми се смешка. Хеј, викам, ме позна. Уау! Викам, овој чита човече. И ја го гледам, му се смешкам. Вика, здраво. Здраво. Тука работиш? Викам, да, викам, и тука, Куманово, Прилеп. Кај ќе ме викнат? Жива вистина ја. Стварно. И го гледам со воодушевение, после чекам да ми кажете, гледав у поблиску, развалуваш. И вика, а за колку? Не сум глупа, ми светна, викам, готово. Викам, тоа е, шо правам? Знам само дека у таа секунда, која што истраеше цела вечност, викам, сега ако трепнеш, ќе ти го бапне. Значи, само стои, гледај го у очи и дај му јасно на знаење дека не. Викам, извини, викам, не, си се збунил нешто јасно, викам, глумица. Вика, нема проблем, вика, ќе играме театар малце, ако сакаш. Не, викам, јас стварно, викам, работам Јулија сега, сакаш да видам Ромео, викам, те молам, не. И типов трга кај мене. И ми текна вака дека ја тоа моливчето си го носам од джепа маилијата. И само застанав, викам, сега, ова е моментот. Значи, може не си се родила као маж, ама можеш, брате, да згрмиш и да се одбраниш. Го набодев тој моливот, ма само ако ми се приближи, има тебе да те преполавам, матер ти ебе, мрш, викам. И застана, што ти има тебе, јас ставам да те имам за пари, кој ти курацки се тепаме, ма шо се замишљаш? И си замина.
Знам само вака дека ми клекнаа коленцата и клекна вака. И сам викам сега толку. Фала Богу, ете го Игорче, се појавува со тоа Дијаната, кај си, викам, кај си до сега, извини, плетвар. Ме собраа, ме тргнаа од хотелот, ме прибраа колегиве. И така, мене ова моливчево, мене тоаш искрено, буквално ми го спаси животот. А Бога ми не само тогаш, и у Прага додека живеев, само тоаш не морав да бодам, тогаш пишував, така го открив пишувањето, многу пати ми го спасила животот, така да приказните стварно спасуваат. Многу сум среќна што вечерова се случи ваков пич прич. Трогната сум од колешките, уште еднаш еден аплауз на вистина. Сега е време да ви кажеме со Ана дека ние малце ќе одиме во пензија. Ама добро, Ванковска исто кажа дека ќе си оди од Facebook, па се врати повеќе пати. И така што не се знае, ама уморни сме малку, Ана, мислам, нели? Уморни сме, искрено. Веќе, добро, тоа што сакав да го кажам, веќе не се важи. Но, за да дојдам вечерва до Драмски, требаше да испешачам од аеродром, затоа што нема јавен превоз. Да. А потоа по дождот требаше да се молјакам од како околу 50 минути барав такси. Требаше да се молјакам со членови на семејството што беа запатени со други сериозни работи да ме донесат да не доаѓам пешки. Се плаша пред нас, дека и пешки и мокра, дека ќе ми дојде премногу. И таа растргнатост кога живеете во средина, во град во кој што немате ни јавен транспорт, а ете по сплетна околности, иако сум во позиција да возам, не возам. Сите обврски кои што се очекуваат од вас, нели тоа стандардното, јас имам деца и нели се очекува да гледувате деца, особено во ера на интернет, коучинг и терапи, да одгледувате деца како да немате работа, а на работа секогаш треба да работите како да немате деца. И мислев, кога доаѓав овде, ми бев многу среќна дека ќе е ова последен пич прич за одреден период, дека барем една од тие многу врски, за мене многу, ќе се намали. Ама сега птен ми е криво, дури до плачење. Добро, ќе направиме мала пауза, како и да е, ама не значи дека пич прич нема да продолжи. Мислам, има... И тоа, да. Има млади генерации со нови концепти, со нови идеи, Да. сигурно ќе има нешто Само добро. ние сакаме малку да се одмориме, тоа сакавме да ви кажеме. И затоа многу ви благодариме што дојдовте вечерва. Пич прич има најдобра публика. Имаме и други благодарности. Да, како и секогаш се заблагодаруваме на Квините, на Квина Телквина, шведската организација, која што на сите можни нивоа и начини не поддржува. И секако на нашите титовки. Тит се најбољи. И даваат простор на цицките, како што каже Јована. Баш. Така е. Фала многу Андреа, фала многу Бети и со девојките со кои што ги почнавме, фала многу Јуле и девојките со кои што ја почнавме пич прич пред 9 години, Јана и Кика. Фала многу. Најголема благодарност. Благодарност за техничката екипа. Бане и Кома дизајн што Да. секогаш ни помагаат со се и сите што биле вклучени во пич прич. Фала многу и на вас. Ај се поклониме како да сме глумици сите, и не само вие. Може. На крај, да. Ајде. Фала дечки, фала на сите. Ако некого заборавивме, простете ни. Фала.